Една крава во својот живот просечно дава 200.000 чаши млеко. Добро вечер. Му. Шеесет и пет илјади посни сармичиња, 220 килограми граф, 350 килограми риба, 100 килограми маслинки и над 2000 литри вино и ракија беа послужени за близу 4000 прилепчани кои го славеа празникот Свети Никола. Поента во оваа вест ке нема, се додека не се избројат и ждригањата за време на таа гага лапачка. Од 8 до 11 јануари, Нимиц ке ги визитира Скопје и Атина. Демек ке барал решение околу именцето наше, што грците ни го спорат. Ако, нека прошета човекот, пензионере, и така нема што да прави. Црвенковски вели дека ако нема демократија во институциите, ке се случи народ на улица. А на нашите улици, деновиве полни улици со митингаши против СДСМ, кои го блокираа донесувањето на буџетот. Евидентно е дека со вакви квалитетни политички елити, уличарството не ни бега. Пошто ќе ја паметиме неделава што измина, е прашањето што ќе ми го поставиме на случајните минувачи. Добар ден, господа! Добар ден! Се извинувам, дали може неколку прашања? Повеле. Пошто ќе ја паметиме неделава што измина? По инцидентите во собрани. И, како? Мизерно, јадно, бедно, бедно, катастрофално, мивки, никакви. Значи ги осудувате? Па нормално дека ги осудуваме, не знаат како луѓе не ја се степаат. Абе се фаќаат за ноктиња, кострини на пањање. Ноктето, ноктето, абе! Абе зи го заглушав, фати го овака да... Утепај го да му се... Тоа е да се муалето. Немало достоинство ни утепачка да се... 20 години независност не знаат да се степаат како луѓе. Мислам, катастрофа. Срамото, срамот. Абе, не знам што да кажам. Боже. Јапан. Украина? Да, бе, да. А во Јапон и Украина си видел како се макљат? Та, да, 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 то, да, крвој. Тоа е муабето. Тоа е а овие наши да. За прсте ме фатио. Ноктето, катастрофа се мисли, стварно смешки. Ужас. Ужас. Ја да ви кажам, јас се прашувам како даночен обврзник, за тоа ли ги плаќам овие баби, бе? Мислам, ние одвојуваме даноци, одвојуваме пари. И шо радила Шекеринска, вика Влако Ѓорчев, плачковил. Јани Макрадули уштавоце, Нура Шекир. Што кажаме? И он плаче. Па ние за плачков си одвојуваме пари. Мислам, со плачков си држава не се прави. Што предлагате? Тепање! Тепање предлагаме. И не тоа микрофоните само ги спуштат. Да. Ове земи глас и го скрши го бе. Не се прави. Значи сте разочарани. Како што гледате, граѓаните се разочарани, а сега одиме да видиме докаде е крајот на светот. Како што гледате, астероидот патува кон Земјата и само што не е непогодил. Додека тој патува кон нас, предлагам да отидеме до штабовите на ВМРО, ДПМН и на СДСМ, каде што започнува кампања за градоначалници. Додиме таму и да видиме што они ни предлагаат за да гласаме ние за нив. Гласајте за Јани пошто он навија за работнички, али се радува и на успесите на МЗТ. Гласајте за Коце, бидејќи он гради улици и булевари. Гласајте за Јани пошто он знае да игра баскет, излага по кафичи, по дискотеки и знае да игра гангам стајл. Гласајте за Коце, тој гради споменици. Гласајте за Јани пошто он иде у кино и театар. Ако а иде у кино, си купуе пуканки и ги грицка нежно, како женско газенцоко. Гласајте за оној што ви прави доручек на Камени мост. Гласајте за Јани пошто он, која бил у средно школо, кидал од часови, што значи дека е фрајер автоматски и башка ќе ви донесе газ. Гласајте за мој Коце. Тој е од иста тајфа со наш Коле. А кај Коле има и пари, значи ќе има пари и за наше Скопје.
гласајте за Јани, он е поголем комита од комитите. Але, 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 але. Почитувани гласачи, ако сте по скијањето, гласајте за мој Коце, бидејќи тој ќе ви направи ски терени на водно. Гласајте за Јани, пошто не на шетано дете, а некој Селјаков ни уни на Коце. На кого ти Селјак? На тебе, бе, на тебе. На тебе. Ја слушам кампањава. Знаел да игра баскет. Знае, бе. Знаел да игра ганг-ганг. Знаел да јаде пуканки и да ги грицка како женско дупе. Тоа ли е кампања, бе, мајсторе? 21 век, бе, ало. Ќе правиме ски центар, ќе правиме булевари, ќе правиме фонтани, ќе правиме споменици. Тоа е знаење. Ние се знаеме. Е, добро. Ако све знаете, знаеш ли како се вика мексиканец што изгубил кола? Шо е и ова сега кампањско прашање? Е, Мигуел се вика. Ај. Е, не се вика. Е, како се вика? Карлос се вика. Кар, на англиски нели кола, лос изгубил. Карлос, чисто мексиканско име. Глупост. Победа, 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 победа. Астероидот ја погоди земјата. Отиде се во неповрат. Дали ќе не погоди и нас? Разговараме со единствениот дежурен аналитичар, астрономот Роберт Деницијус. Роберт, имате ли идеја зошто нас ништо не погодува? Имам, да. И ќе ни ја кажете ли? Па да. Да. Па ајде кажете ни. Па не знам зашто толку брзање, бе, дечко. Што е проблемот? Што е таа паника? Па како да не се брзам, додека вие ни ја кажете, може би и нас ќе не погоди астероидот и ќе си умреме неинформирани. Еко ќе умреш, а информиран, а неинформиран, исто ти се фаќат, така шо. Е, не е исто, не. Ма веруј ми дека исто, него нас ништо не може да не погоди, а не па еден астероид, бе, момче, мислам. Опушти се. Момент само, дрежија ми е ова, дека ќе ги пуштат вторите инсерти. Еве, еве како астероидот ја погодува земјата, драги гледачи. Земјотреси, пожари, поплави. Луѓе умираат. Многу ми е тешко да ви кажам. Многу ми е тешко. Не плачи, бе. Не плачи ти како ние во парламент. Шо е проблем? Крај на светот. Леле, се отиде во неповрат. Ке изгинеме ли ние? Или ние сме ваземалци? Ама полека, бе, народ те гледа, не шири паника. Не ширам, добро. Почитувани гледачи, нас не ни може ништо овој астероид. Не? Ние не сме ван за мајци, али нема да пропаднеме, значи уживајте дома и така. А зошто, зошто на вистина нас ништо не може да не погоди? Па затоа што ние ги промашуваме сите датуми, бе, човече. Кажи ми, еден датум за преговори со ЕУ, бивша, дали сме фатиле? Ништо. Е, па како што со нив промашувавме, ние ќе промашуваме и датумот за пропаст на светот. Јупи! Фала ти, ВМРО, фала ти, Коле. Фала ви за се што промашивте до сега. Во животот. Во животот. А сега одиме представот на СДСМ, таму има некој спонтан протест. Живеј, народе. Гласајте за буџетот, гласајте за буџетот, гласајте за буџетот. По земјоделците, пензионерите, ромите, бозарите, лозарите. Еве уште еден спонтан протест пред штабот на СДСМ. Дечки, од која организација сте вие? Па вака, ние сме од Козарското друштво Црвени подвезици. Добро. Која е целта на вашата организација? Па како прво и основно, ние сме козари, значи се занимаваме со производство и одгледување на кози. Козите ги молземе, а после тоа од тоа млекото што ќе го измолземе, правиме кози кашкави и кози сиренца. Добро, тоа Црвена подвезица што ви значи? Па тоа значи, како што знаете, главен женски инструмент за поголема сексуална возбуда е црвената подвезица. Плус и црвена чарапица, да, супер. Да. И ние сакаме да им поделиме на сите жени во Македонија по еден примерок. Да. Добра ви е идејата, но не разбирам каква врска има тоа со недонесување на буџетот и каква врска има тоа за вас. Е, па вака сега да ви кажам. Значи, ние добиваме субвенции за производство на козјо млеко, кашкавол и сирења, така? Така. Е, ако не се изгласа буџетот,
нема да ги добиеме субвенциите. Ако не ги добиеме субвенциите, нема да можеме да купиме подвезици и да ги доделиме на секоја македонска жена во Македонија. И автоматски на тоа значи дека ќе има помали сексуални активности за време на новогодишните празници, што значи и намален наталитет и на така малиот наталитет. Страшно е тоа. Тоа па, е страшно е и затоа ги замолуваме представниците на СДСМ да го изгласаат буџетот и да не не фукаат по оваа основа. Во ред ви благодарам. А дали видовте дека астероидот ја урниса цела планета и останавме само ние? Па нормално кога ние сме васеленски народ, мислам. Што се чепкаат со нас, така има. Во ред ви благодарам. А сега од режија ми јавуваат дека ќе се префрлиме да ја видиме снимката од обраќањето на еден од портпаролите пред владата на Република Македонија. Гласајте за буџетот, гласајте за буџетот, гласајте за буџетот. Почитувани гледачи, за жал како што знаете, планетата Земја повеќе не постои, остана само Македонија. А пред некој ден ММФ шо ни кажа? Лепота, дека сите земји од регионот треба да учат од нас како се создава бизнес клима. Башка сме биле умерено задолжени, а навремено сме ги отплатиле сите достигнати обврски. Премиерот Никола Груевски најави инвестиција над 200 милиони евра у агрокомбинатов Џумајлија. Ќе се вработеа над 2000 лица. Али тоа е тоа што да правиме. Е, сега има една радосна вест. Ние сме најбогатата, најразвиена и најпросперитетна земја во светот. Да живее Македонија! Тор, друга нема, ама нема врска. Видовме што мисли владата за деструктивниот астероид што ја погоди земјата. А сега се наоѓаме во главниот штаб на СДСМ да видиме какво мислење имаат тие по ова прашање. Какво мислење? Кај најде сеа да пропадне ова светов? Е, бате астероидот, е бате. Кога се дојавме на власт 2002, си начекавме долг 1 700 000 000 евра. Кои ме оставивме власта во 2006 и ме оставивме долг 1 200 000 000, значи помал, за 500 милиона. Кај го има тоа? Сега, ситуацијата каква беше? 2 420 000 000 евра направија долг. И таман да ги фатиме за тој факт, да ги бутнеме од власт. Тоа астероид ја погоди планета и се отфитихме. Што никој не се му дужен, сваќаш? Али пази сега кои малери сме ние од СДС. Мислам, во овој момент 20% од население не може лекови да си купи. 20% од население не може на доктор да отиде. Пари ни се нема, човече. 40% од население сметки не може да си плати. Пази до кој дереже сме дошли. Сметки да не може да се плати. Јо, а сега со астероидот. Бам. И сега кого да го рушиш, бе? Сорос ни го нема, отиде и Сорос и све. И како го победиме Груевски? Тоа ти е другар, късмет СДСовски наш. Но, ова гарант го има Груевски наречен овој Смаков на светов. Знаеш што ми е најкриво, бе колега? Најкриво ми е што, пошто веќе нема држави, он фактички ќе биде премиер и лидер на цела планета Земја. Груевски. Страшно. Ужас, ми го другар. Знам дека не си помолењето по молитви да... Да се помоли мене да не удри астероид. Кој ќе ги слуша во Мароци? Имаш право, бе, човеч. Подобро и нас да не нема, отколку Груевски да владее со цела планета Земја. Така е. Ај. Вселено наша бескрајна, тајни астероид денес и уништи не сите нас, за да не биде Груевски на власт. Амин. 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 Астероиди ја напаѓаат земјата, а народот ужива и пие. Се селиме да ја видиме атмосферата на скопските улици. Оле, кабре, човек. Стој, бе. Добар ден, господа. Возачката ќе ве молам. Ајде, сега возачката дојде да ве гледаш. Човек, не знам кој сум, што сум, дај пушти на сида на си легна да спијам. А знаеш ли ја кој сум? То кај ни отиде држава да е? Ја не знам кој сум, ти не знаеш кој си, сите не знаат кој се, што се и кај ода, да е. А ти, дечко, трезен си?
Да. Е, па еден марш на токсикологија, двајца, да, разбравте? Ајде, Ѓуро. Ама ти да го возиш. Ѓуро, ајде, Ѓуро. Видовте, малку сме дезориентирани, ама ништо не ни фали. Обама и Америка исчезнаа. Париз го нема. Лондон отиде во историја. Само ние сме вечни. А највечна, благородна Дулик. Ако не памети... Ако не се дери. Ами не се дери. Не ова... Мајмуни во прилеп. Почитувани гледачи, ги гледавте Зевзек вестите. Што е ова? Гледа! Крена светот! Аааа! Утираме! Готово! Аааа! Декември 2012 година, ден потоа. Седмица прва, постапокалиптична. Расправата за буџетот се уште трае. Мајмулаците продолжуваат. Пази црна мачка да не ти помине на пат, гарант ке те следи несреќа. Така вели народот, а кога народот збори, мора да има нешто. Ако црна мачка ви го помине патот, малере? Малере и тој голем малере. Голем малере, одно се враќам назад и седу дома, не искачам никако тој ден. Црна мачка ми, ако ми помине па плава женска, так ми е све добро, значи. Све ми е... Под мачкано речено. Ја сметам дека е баксус. И што правите во таква ситуација? Нешто. Што, можеш да правиш? Или јас сум мачката, поминувам, што ќе правите? Застанувам да помине некој друг да... Лошото да оди. Да не биде на ме... Да. Баксусот на него да оди. На него да оди, да. Кој ви го кажал тоа? Од баба ми. Јас го памтам од баба ми. Што ви каже баба ви? Баба ми црна мачка рече... Ако те помини пред тебе, застани, друг некој да помини. Или фати се за нешто бело, црвено нешто, да лошото да оди на тоа. Ја прочепкавме приказната за црната мачка и на водниот малер што таа го носи. Старите египтјани ја обожувале црната мачка и ја сметале за свето животно. Оделе дури дотаму што божицата Пашт ја цртале како жена со глава на мачка. Според египтјаните, Пашт имала 9 животи, а тоа верување останало и до денеска, бидејќи сите ние мислиме дека мачката има 9 животи. Колку било големо суеверието, говори и фактот дека во Стариот Египет, кога ќе умрела црна мачка, веднаш ја балсамирале. Пронајдени се гробишта во кои имало повеќе илјади мумии на црни мачки. Верувањето за наводната специфичност на овие животни се реактивирало во средниот век, тоест во времето на митовите за вештерите и вештерките. Тогаш луѓето тврделе дека црните мачки се преправени вештерки кои го користат мозокот на мачката за своите таинствени напитоци. И после се што слушнавте, се уште ли тврдите дека црните мачки се предвестници на несреќи? Црна мачка ти го поминува патот. Баксусата? Не верувам во предрасуди. Такви ставови слично. Така. А дома ви кажале дека црна мачка, ако ти го помена пато, треба се заобиколи? Да. И вие заобиколувате? Не. Често пати, пресекол пат, ама не сум имал нешто, некоје предсуство. И го поминувате патот, ако ви го помена црна мачка? Да. И немате гајле? Немаме уопште гајле. Е, тоа е суеверие. Некоје. Јас не верувам во такви работи. Така е. Се работи за чиста глупост, па затоа опуштете се и слободно врвете си кај што ве носи патот. Секоја држава игра по неколку универзални правила. Ние ќе ви ги кажеме, а вие слушајте внимателно и препознајте се во која категорија припаѓате. Сиромашниот работи. Богатиот го искористува. Војникот ги брани и двајцата. Даночниот оврзник платја данок за тројцата. Скитникот одмара за четворицата. Пијаницата пак пие за петмината. Банкарот живее од каматите што ги платјаат шестмината. Адвокатот ги лаже сите седум.
докторот ги лечи или убива осумината. Гробарот ги закопува деветмината. А политичарот живее на сметка на сите предходно споменати. Ова е ренген слика за сите поминати, сегашни и идни обштества. Маркс со се Енгелс и Френсис со се Фукојама може вода да ни носат. Речено е дека човекот почнува да старее, некога ќе му побелее косата, туку кога ќе му поцрни срцето. Зависта е едно од душевните црнила на човекот. Па зависти е кога, што знам, некој кога сака да биде како некој друг, а не може тоа да го има заради некој причини, да речеме. Или што сака да постигне нешто што го постигнал некој друг, а не може. Зависта е најлоша особина во луѓето. Не треба да бидеме завидливи. Треба да можеме да направиме на секого добро, ако не можеме добро да не правиме лошо. Искусниот психијатар професор Мицев размислува на оваа тема. Зависи потреба за доминација или потреба за понишување на инфериорното чувство. И зависности имаме секакви. Имаме завис на професионално ниво, имаме завис на социјално ниво, завис на политичкиот естаблишмент. И оно што јас во животот сум го работил најчесто, тоа е љубоморната како завис. Со други зборови, зависта е кога некој се жалости и се јаде заради среќата на другиот, заради неговите доблести и напредувања. Истовремено се труди на секој начин и со кое било средство сето тоа да го уништи. Во тој момент, завидливецот почнува да ја користи клеветата како своје тајно оружје, па озборува, измислува, ровари против субјектот што го мрази. Постои ли завист во светот што ве обкружува? Човечки да постои. Нормално дека постои. Ја има, како ја нема, ја има. И обично зависта има кај пообразовените луѓе. Обично оние луѓе кои што се со пониско образование се поприродни, поискрени, нема завист. Ви завидувале ли? Да, меѓутоа ја не возвраќам на иста. Мислам со иста мерка. Па веројатно да. Па мислам дека и ми завидувале и ми пречеле во реализација на повеќе проекти, на развојот во својата струка. Заради што ви завидувале? Па заради многу работи. Заради позиција, заради... Позиција, да, едно време бев раководител на училиште и ми завидува, као макар што мислам дека се докажев како добар раководител, меѓу имаше завист. Имаше зависти, порано бев на работа во странство, каде што повеќе се заработуваше. На листо забележав кај некои луѓе. Професоре, не ли е ова на еден начин болест? Па како не? Поготово ако имаме предиспозиција за развој на параноидност. Тогаш во својата љубомора одиме до ниво, нели, да не кажам лудило, до ниво на болест во која што зависта се претвора во патолошко чувство на љубомора, каде што по секоја цена гледаме да се надградиме или да станеме над. Знаете народот како вика, абе тој човек не се либи и да оди преку лешеви да дојде до успех. Ако завидливоста помине во лудило, тогаш може да дојде до помрачување на умот и правење злодела, па затоа таа треба да се третира и лекува, советува доктор Мицев. Дали вие на некого сте му завидувале во живот? Не. Јас се воситувам на тие што можат да бидат посилни, појаки, понапредодат од мене. На Бред Пит сум љубоморен. Има пари, има добра женска. Све има. А дали вие на некој сте му завидувале во животот? Јас се радувам. Не завидувам, се радувам ако некој успее повеќе од мене. Не ли ме фаќа малко на црвот, на... Не. Зашто сега? Не, ако е чесно. Младиов господин препознава и симптоми на колективна завист. Те опозиција ќе морат на те опозиција, после тие кои ќе дојат опозиција на те опозиција.
Шегата на страна. Очите на завидливецот гледаат ситници, бараат влакно во јајцето, го гледаат дури и она што не постои. Само едно не видуваат. Доброто. Токму затоа, да се бориме против лошото во нас и да бидеме луѓе фини, луѓе достоинствени. На 25. декември го славиме споменот за Свети Спиридон Чудотворец, епископот Тримифунцки. Нека слушаат внимателно сите што имаат некаква власт во животот. Се родил и службувал на островот Кипар. Неговите родители биле земјоделци, а самиот Спиридон бил и останал едноставен и смирен човек се до својата смрт. Во младоста се оженил и имал деца. По смртта на својата сопруга, тој сиот се предал на служба на Бога, па заради неговото особено благочестие бил избран за епископ на градот Тримифунт. Но тој, и како владика, не го изменил својот прост начин на живење, па самиот ја пасал стоката и ја обработувал земјата. За себе, од стекнатото, речи си ништо не употребувал, се им раздавал на бедните. Од Бога испросил дожд во време на суша, воскреснал неколку мртовци, го исцелил царот Констанс од тешка болест, прозирал во тајните на човечките срца и вратил голем број еретици во православието. За него се раскажува следново. Царот го поканил на гости, ама Свети Спиридон бил облечен толку неугледно, што војникот на капијата помислил дека е некој просјак, па му удрил шлаканица. Кроткиот и незлоблив Спиридон му го завртел и другиот образ. Овој богоугодник се упокоил во Господа во 348 година. За многу години. Дваесетишестгодишната Марга Велеска боледува од церебрална парализа. За да ја тргне на подобро, неопходно е да се направи третман со пресадување на матични клетки во Русија, кој чини 20.000 евра. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефонот 077-143-705. Ви благодариме. Не се којдневно кастрења гранки. И лошо растоварување приколка. Каде жено? Каде дамо? Каде господја? Каде мотоциклистке? Каде? Пази ке се лизнеш. А ти ке се закачиш. Лет во место. Јанино, Јанино. Ајне туку се прави фраер. .27% од сите статистики се бесмислени. Пријатно.